Физички брутално е нападнат, а веднаш потоа и хоспитализиран советник на ВМРО-ДПМНЕ во Штипскиот совет. Настанот се случил пред два дена пред влезната врата од куќата на советникот на улицата Иво Лола Рибар во Штип. Според нашите информации, советникот при паркирање на возилото за момент бил попречен од такси возило во брзање. По реакцијата на советникот за внимателност, такси возачот без објаснување излегол и брутално го нападнал. Нокаутираниот советник дома бил внесен со помош на соседи, пошто поради сериозноста на повредата, веднаш бил пренесен во болница каде бил и хоспитализиран. Во телефонски разговор за телевизија Стар советникот го потврди инцидентот, но во интерес на истрагата не сакаше јавно да го коментира. Инцидентот се случи на 9 февруари и како последица од него сум хоспитализиран на хируршкото оделение во Штип со скрашеница на синусната коска и потрес на мозокот. За да не пречам на истрагата, повеќе детали не би сакал да изнесувам. Кажа за телевизија Стар нападнатиот советник. Случајот го потврдуваат и од полицијата, од каде излегоа со следново соопштение. Имаме пријава за физички напад извршен од лице со иницијали А.Ј. на возраст од 54 години. По пријавата извршен е разговор со А.Ј. Се работи на целосно расветлување на случајот, пошто против А.Ј. ќе биде поднесена и соодветна кривична пријава. Информираат од СВР Штип.